она што ние го нудиме како договори, како услови за работа е дека секој производител што ќе сака да пристапи кај нас за работа, за склучување на договор, ќе може да направиме договори во кои што семето кое што е за производство на таа лубеница, може да го разговараме, да го понудиме ние како некоја си почетна основа за работа, а понатаму во договорот за откуп се наведува дека тоа семе ќе биде, нели, платено со лубеници. Затоа што тоа е точно така направено, затоа што таа семка е една од разликите што е во безсемена и семена лубеница, што таа семка е некои си три до четири пати поскапа од другата. Ако една семка од некоја си есмералда или не знам која семена лубеница кошта 3-4 денари, ова кошта отприлика 12. И знам дека земјоделците или производителите не се волни сето тоа да го направат сами на свој терет, а при тоа од интерес на сите е проектот да заживее. Односно, проектот веќе живее во одредени делови од Македонија, меѓутоа идејата е да го прошириме на повеќе региони, каде што ќе добиеме производ од почетокот на сезона на лубеници, од некои си, да речеме, 10 јуни во Ландовско Гевгелија и да завршиме на 10 септември во некои други региони во Македонија.